Каде е вината за скандалот со случајот Онишченко останува за сега неразјаснато за јавноста. Ниту поранешниот директор на Агенцијата за национална безбедност Виктор Димовски, ниту било кој член од агенцијата не се одважи да се појави на седницата на Комисијата за надзор над работата на АНБ и да даде отчет пред членовите за скандалот, пошто седницата беше прекината. Председателот на комисијата Љупчо Пренџов го оцени како неодговорно однесувањето на вработените во Агенцијата за национална безбедност и најави дека за кратко време ќе свика нова седница со цел мистеријата Онишченко да добие епилог. Наместо агенцијата, претходно и со други имиња, повеќе да се грижи за безбедноста на граѓаните, имам чувство дека тие повеќе со нивните дејства повеќе прават за граѓаните се чувствуваат небезбедно во сопствената држава и сметам дека е неодговорно однесувањето да денес никој не се појави на оваа седница, имајќи во предвид дека граѓаните на Република Македонија се тие кои што плаќаат и за плати, и за вработени, и за логистика на сите јавни функционери. Продолжението на седницата беше закажано откако Министерството за внатрешни работи информираше дека пристигнал извештајот за истрагата за протекувањето на информации на YouTube за реферирањето на Димовски од минатата седница на Собраниската комисија, а Собранискиот спикер го известил Пренџов дека сега е безбедно да продолжи истата. Наместо да понесе одговорност за скандалот, се поизвестно е дека Димовски ги пакува куферите за Париз. Постапката за амбасадорското место во Париз да го добие Виктор Димовски била завршена во владата. Топката сега е кај собранието, порача премиерот. Поставувањето на амбасадори е процедура која што вклучува повеќе институции. Тука пред се мислам на Министерството за надворешни работи, на владата како институција, на Комисијата за надворешна политика и на председателот на државата, што се однесува до владата. Таа постапка е завршена. Во однос на понатамошниот тек на постапката ќе мора да се обратите до собранието и до председателот на државата. Председателот на комисијата Пренџов рече дека ќе бара одговори од новиот именуван директор на АНБ Зарко Димовски за случајот да добие епилог. Инаку, скандалот со Онишченко не е прв случај на контроверзно доделување на пасоши. Македонски пасоши претходно добија светски познати мафијаши, членови на меѓународни криминални групи и на наркокартели, барани со меѓународни потерници.